Во пресветно одбележувањето на денот на смртта на најзначајниот штипски поет Ацо Шопов, 24 април, Дом на млади организира рецитаторски надпревар за ученици од 8 и 9 одделение и 1 и 2 година од средните училишта. До 17 март траеше конкурсот за пријавување на учениците од страна на нивните ментори, професори по македонски јазик и литература. Сите рецитатори кои имаат желба да се представат со песни од познати автори, како од нашата држава, така и познати на светско ниво, би можеле тоа да го направат. Мотивацијата за запознавање со поетските дела причина повеќе да се организира овој надпревар. Токму на 20-ти решивме да го одржиме овој рецитаторски надпревар, меѓутоа и да ги анимираме, да ги ангажираме младите учениците од основните и средните училишта, не само да ја читаат поезијата, туку и да ја кажуваат, да ја прераскажуваат и да се надпреваруваат, со што ќе ги забележиме и ќе ги евидентираме нивните способности во областта на рециталот и понатаму да може да се развиват во областта на ораторството и така натаму. Кој ќе учествува на надпреварот, ќе одлучува тричлено жири. Одбирањето на најдобрите три учесници ќе го извршува трочлена комисија, во која што сум член и јас, и најдобрите три ќе имаат награди. Исто така сите учесници во надпреварот ќе добијат благодарница за учеството. Рецитаторскиот надпревар ќе се случи во понеделник на 20 април во 20 часот во просториите на Дом на млади.